Ще е една нова епизода на Тринска Антилма. Еве го. Ова е. Ова е потврдата на Драган Стојчевски од сега веќе поминатото светско првенство или светскиот клуб во Санта Сузана во Шпанија. За ова ќе говориме, ама секако тој ни е еден можеби од главните протагонисти за овој месец ноември кога го подигнуваме, нели, и ја подигнуваме свеста за машкото здравје во овој месец каде има катадневно многу настанини со Скопје, Македонија па и светот, кога е мели месец на новембар. Ние велиме кој ако не друг тоа да биде можеби првиот актуелен некогаш и мистер на Македонија во Европа, меѓутоа и човек кој што голем дел од своите победи ги посвети на својот татко. Пред само 5 години, можеби година пред пандемијата, се сеќавам дека стана балкански шампион, овој пат Драган Стојчевски. Човекот за кој што се говори последниве неколку дена ни се враќа со оваа награда. Реално трето, да, меѓу тоа, ајде, легитимно некако четврто место ќе сподели Драган за оваа приказна. Ама бидејќи со негова дозвола, ние рековме утрово сакаме да го започнеме убаво, емотивно, сензитивно и ова видео повторно ќе го посветиме на неговиот татко, како што тој го стори тоа, нели, за своите следбеници и фанови, другари и пријатели, видеото каде што ја прогласи својата победа. Тато, тоа што ти за тебе, кој исполни? Еве го тука. Планира да видам шести, ме заваши четврти. Ала ти за све. Идемо напред. Знам дека се радуваш. Де да се прегрнуваме. Драган... Со твоја дозвола, нели? Ама убави се овие. Јас вака ќе те поздравам и фала за овие емотивни моменти што утрово ги споделуваш со нас. Верувам дека не е лесно, но од друга страна, па љубовта е огромна. Да, така, така. Со Цеци рековме ние дека и нам не дојде убаво кога погледнавме видеото, мора да признам, затоа што е најискрена можеби емотивна победа и посветена за човекот кој што е велиш ти, а и сите ќе потврдиме дека е една папочна врвца во нашиот живот, еден столб и прибежиште. Верувам дека горделивост постои исто како што беше пред пандемијата, сега и на нова светско првенство. Да, прво, добро утро, да се извинуваме, сега малку вака од сабајле со... Ајде, убави, велиме, тоа е вистинскиот маш, кога ќе си ги покажи и емоциите, и јас за тоа, вистина, ќе ти честитам. Да, сепак, мислам, секој човек, нели, треба да ги име тие емоции. Во последно време некако ги изгубивме тие емоции, искрено. Би рекол, станавме многу ладни како луѓе и станавме роботи, би рекол. Ја немаме таа внатрешна енергија што треба да имаме. Меѓутоа, идеме понатака, сега мора да се адаптираме на времето кој што доаѓа, нели? Меѓутоа, пак ние ќе се ги наоѓаме тие луѓе што се со позитивна енергија и ќе се дружиме со нив и ќе делиме таа позитивна енергија. Драган, ќе честитаме за освоеното четврто, иако реално трето место, реков. Трето така. Место ќе ни раскажеш зошто, затоа што тоа ни го сподели нас зад камерите. И тоа е последниот твој голем успех кој што може би ти одбележува оваа 2024 година, иако според овие дипломи и медали и пехари кои што ни ги донесе и други работи се во игра, зборувам за оваа 2024 година, но да раскажеме што се случуваше во Санта Сузана неодамна, бидејќи минатиот вторник ни спомена се врати во Македонија, токму од Шпанија. Да, значи се одржа светскиот куп, значи во Санта Сузана, Шпанија. Заедно бевме со Катерина Попева и уште двајца репрезентативци кои ја представувавме нашата држава. Таму се натпреварував јас во ветерани категорија, мастер физик, каде што се излегува таму во шорт, се покажува, значи таму торзото на телото и нозете таму не се многу битни, меѓутоа нормално мора пак да имаме симетрија, да не бидеме доле многу тенки, што би рекол. Па би кажал, овој куп беше првенствено опен категорија, бидејќи опен категорија почна од 40-та па до 49-та. Во принцип на европско и други светски првенства. Како возрастна категорија, Драган, така? Да, значи се што е на 40 се ветерани. Од 40 до 44 години е првата категорија, втората 45-49. И трета да е 50+. И тоа сега направи опен да биде, сепак него и 40, ако дојде малку, ке ти прави конкуренција, сепак бев спремен, меѓу тоа не малку бев тажен, да речеме, за тоа што баш формата е темпирав за ова светско првенство, иако уназад за 5 недели имав 4 надпревари. Верувате, ке стану беше многу тешко.
Јас и ти се сеќавам пред месец и половина два нема можеби календарски сосретав ми знам дека практично дело денот повеќе го помина во фитнес сала да се подготвиш за овие првенства кои што да, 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 морав да се подготвам, сепак дал акцент баш на ова првенство. Овие што ми беа првенствата претходно, само ми беа како една подготовка, да речем, за формата, да темпирам за светскиот куп, што така и беше планот со мојот тренер Бован Джоровски, да го поздравам и него. Значи, секогаш беше тука да ми излезе во пресрет за тие некои ситници што треба за да изгледа формата како што треба да биде. Не беше, значи, нескромно доста ми помогна и сум му благодарен многу. Споменавме, 19 бодови, така некако ги кажа, да речем, ако ја гледаме таа бодовна состојба, делиш исто место со твојот колега, ист број на бодови, Шпанецот, кој што исто така, ти спомена некои ситуации поради естетиката која што е многу ригорозна, како треба да изгледа, може би, нели, едно фитнес градено тело за овие светски купови и првенства. И велиш, ајде, некако ги делите истите состојби во однос на бедовите, меѓутоа четвртото место сепак како да е трето. Да, значи први час бев задоволен да влезам во финалните шест, што ми беше и нели желбата за да го остварим тој сон, да речем, за да се заблагодарам на мојот татко, сепак знам дека и шестиот зема медал на сепак и влезот во финале е тежок да се влезе. И кога разбрав дека сум влезен во финалето, тој што беше шестиот, некако по конституција кога го видов, викам треба да сум подобар од овој, гледајќи ја ситуацијата, баш така, он беше шесто место, очекувам, викам добро, сигурно сум пети. А тој што беше пето место е Французин, со него се запознав и баш споделивме позитивна енергија таму. Он беше втор на европско. А европско да се случи пред неколку месеци. Не бев во можност ради спонзор што ми вети финансиски средства и на крај ме зезна, нема врска за тоа ќе збориме друг пат. И он беше второ на европско, а сега беше едно место позади мене. Значи би бил сигурно први три на европско, меѓутоа ми спонзорот ми зема медал од уста, што се вика. Сакав да прашам еве кога ги веќе ги споменаш, може би овие ајде неблагодарни состојби смее да се поднесе некаков приговор и да упатиш забелешка дека, нели, сепак станува збор за некоректно може би однесување да не се прогласат 20 победници на трето место? Па не знам сега зашто одлучено, меѓутоа бодовната состојба беше која отпосле видов, нели отпосле излезе ранг листа, гледам дека по 19 поени имав. И сега има спортови каде што кога има некој број исти број на поени ги ставаат примерно 23 или 22 место. Меѓутоа ето одлуката на судиите била таква, сега не можам да се мешам јас многу, мислам дека и да поднесам приговор сигурно они си имаат, да речем, причина зашто сум бил ја четврти. Секој пат има некоја причина која што ќе ја искористам како алиби. Да, иако и Бован Джоровски, он е интернационален судија, ми кажа само една мала споредба со тој што беше трето место, значи тој е Шпанец, он е првак на Шпанија. Вика, твојата кожа, вика, беше доста подобра од неговата, вика, затоа ти дадов трето место горе, долу, вика, во конституцијата ви беше слична. Што влегува во игра, така кажа и кожата, барем во овие ситни детали и естетиката на што велиш на едното на торзото на човекот. Така, така, позингот исто е многу битен, значи се комплетен мораш да бидеш. Таква е категоријата, значи нема овде да покажуваме сега како бодибилдерите или што излегуваат во купачи па бицепс, трицепс, стегнува што ти не се четири задолжителни пози што мораш да ги извежбаш и на секоја поза мораш да се смееш, фактички испушташ воздухот да се исцрта тоа што треба, затоа и се пумпаш пред настапот, таа специјална боја што ја ставаме на надпревар. И задоволен сум, значи кога го спомнав петото место на кој е Француз, викам еј па сигурно викам сум четврти. Викам чим него го победив, претпоставав логички, викам добро беше и баш ете четврто место. Драган, ова е категорија ветерани или над 40 години. Прашањето ми е дали е многу потешко да физички се подготвиш веќе на оваа возраст од предходно, со оглед на тоа што нели си ги имаме и годините како се вели, меѓутоа кондицијата на телото која одржуваш низ годините веројатно и не е толку тешко. Но сакам да доловиме некоја слика за тебе од пред можеби 10-15 години и сега во оваа повозрастна категорија во начинот на подготовка. Има ли разлика? Па да ви кажам искрено, јас со спорт започнав се занимавам од 12 години. Мојот татко ете направи иницијатива, почнав со атлетика да се занимавам, 12 години тренирав. До мојата 24-та, секој ден, секој тренинг он беше со мене на спортскиот центар во Тетово. И додека сум бил, да речем, во фаза на развој, јас сум се развил како ете
конституцијата што ми била за атлетиката, 200-400 метри ми беа дисциплини. Кога завршив каријата на 24 години, до ден денес, до моја 45-та, се занимавам со фитнес, значи да плюс уште 20 на година. Има, да речем, мало потешкоти, меѓутоа, ја те сум успел да го успорам процесот на старење, би рекол. Тоа е единствено нешто што може во животот да го направиме. Значи, нека не се залажува дека има магични апчиња или не. Да. Спортот, спортот е тој што и ги зближува луѓето. Па по-добро храната да не биде лек, него не биде апчето да не биде храна. Така како да... беше начинот на подготовка, овој конкретно за светскиот куп во Санта Сузана? Иако спомена дека и европското било пред некој известен период, така што тука некаде се надпреварите, верувам дека дополнително си се спремал нели, за двата, максимално си го дал нели, твојот потенцијал. Но што се подразбираше по посебна исхрана, режим на тренинзи посебен и така натаму, ајде малку тој момент да не го доловиш. Колку твоето секојдневие се разликуваше благодарение на овие подготовки кои што ги имаше? Жртва дома, жртва на работа. Па да, секаде жртва, мораш нешто да се жртвуваш, да, значи моето мото беше како се храниш, како живееш, така изгледаш. Значи за да бидеме поразлично другите треба да го правиме тоа што не го прават они. Сега тука подразбираме диета со исхрана, внесна калории и секој ден си со вагичката покрај тебе и нонстоп мериш. Обседнат си само за да го да, имаш периоди кога внесуваш сол, има периоди кога не внесуваш сол, па 4 дена бев без сол, па бидејќи телото нема сол, па додека вежбаш има проблем, малку грч ме фати во стомакот, па малку незгодно, па внесува витамини дополнителни. Значи, сепак би рекол дека сварно е тешко и истрпувачки е, затоа што почнав во април месец купот на Македонија, се спремав, пошто мора квалификација се, тоа мораш да излезеш на нашето надпреварување, за да обезбедиш пласман ако си имаш форма за на европско. Меѓутоа, ето испадна да не можам на европско да идам и, како што реков, секој е лошо за добро викаат и се укаже прилика да дојдам на светско и да го постигнам по-добар резултат него на европското. Да. Колку овие интензивни подготовки кои што ги спомена влијаат на вистина на твоето здравје? Да ви кажам искрено, јас сум навикна, јас сум 10 години надпреварувач. И кога ќе дојде подготовка за надпревар, самото тело вика, добро, знам дека сега ова ќе ми правиш, спремен сум. И нема многу големи потешкоти, така да се навикнат сум веќе и тоа ми е како предизвик едноставно и сакам да се индиректно измачувам, меѓутоа се извинам. Меѓутоа сепак го правиме тоа за здравје, затоа што кога излегуваш на надпревар немаш масти на тебе, едноставно се чувствуваш прекрасно исполнет. Знаеме дека сме се мачеле многу, меѓутоа сте се измачил за... И си го постигнал тоа што си го сакал. Да дојдеш на сцена за тие... Сега пази за празниците. За 5 минути, што се викаете, 5 минути трае само надпреварот наш. Првото излегување, позирање, после вториот пат излегување, прогласување. Цела година си се измачил, што се вика за тие 2-3 минути, меѓутоа вреде, вредат. Долги време, како кажа ти, може повеќе од 20 години си во светот на спортот и така натаму, сакав да прашам, кога сме кај фитнесот, дали ова може би круната на најголемото првенство во бодибилдинг или има нешто што останува како податок таму во архивата да го пополниме, може би за некое дополнително првенство кое што следува? Велиш ти до 49 години ова за ветерани. Не знам дали има постои некоја нова категорија кај што би сакал. Значи, првата категорија за ветерани е од 40 до 44, втората е 45-49, каде што влегувам јас, третата е 50+. И значи, ако се чувствуваш ти добро, можеш да се надпреваруваш. Значи, секаде во свет луѓе имаш што спортуваат и што излегуваат на надпревар. Само кај нас малку е, некако би рекол, не знам зошто е тоа така, кога ќе напуни некој 40 години, ќе оствари, да речем, фамилија и после мисли да ја завршил он со работата. Да. Ти треба да продолжиш да живееш, да се внимаваш на себе. А инако кога е останал збор за првенството, ова е она, баш круната или има уште некој... Да, би рекол дека па светското првенство е да се освои, да речем, титула светски првак, а би кажал дека сум единствен ветеран сега, јас што има освоено медал на светско првенство и тоа ќе влезе во архивата на бодибилдинг и фитнес федерација на Македонија, тоа ми беше и целта. Моите идни планови би кажал дека планирам за 2 години пак да излезам. Мислам и на европското првенство и на светското и да земам у први 3 ако нели имам можност. Ова значи имаш тенденција и над 50 да се надпреваруваш. Да, сега така, за сега до 47, па за понатака не знам. Како ќе се чувствуваш веројатно? Телото ќе каже.
Па телото ќе каже, меѓутоа рекоме како ќе внимаваме додека сме помлади, така ќе не слуша телото во. Добро го чувствуваш се, Емори, вело знаеш како постојано има некоја дали мит вистина секој пат нели мажите кога влегуваат исто и кај жените, меѓутоа мажите особено кога влегуваат по нели таа 40-та година се случува тој некој нов циклус на интроспекција поголема, трансформативно случување, повеќе духовна храна и така натаму, ама сериозно прекосиш на тоа, постои таа вистина дека сериозно после 40-та болките започнуваат или ако се одржува торзото добро, вака се вакви вежби. Е, па да, ако се одржуваме, значи како што реков од помлади години, значи мускулот е тој што ни го чува телото. И помни. Се додека има, значи квалитетна мускулатура, нели во подминатите години почна тоносот да опаѓа и затоа се случува и ние да стареме. Ја себе да речем до сега сум успеал да го успорим барем малку ето процесот на старење, иако никој не ми дава толку години колку што имам. Само ми е чудно кога ќе кажам во еден кога беше короната, па имавме еден натпревар, мене рекол чичко Драган. На дело дипломити така стои. И некако ми стана тоа интересно, викам па добро, викам ја зашто вежам 30 години, викам чичко да мене речете и викам добро, се чичко, викам сега ќе видам кога ќе се запознавам со секој. И така така те попишуваат сега. Викам чичко Драган и само малку им е чудно како зашто чичко, викам па толку годините викам поминуваат. Годините поминуваат и бележиш убави успеси, ама и пак ќе кажеме, затоа и споделивме дека со Цеца некако си меѓу првите можеби луѓе мажи кои што така ќе не го одбележат и нам утринска Антелма и овој месец ноември. Само да прашам пред да те вратиме 20 години назад во историјата. Дали се уште работиш во полиција, мислам, она специјална полиција што е за спорт, физичка? Па, да, се уште сум таму, меѓутоа моментално сум на со наредба пратен во центарот за обука, таму кандидатите за полицајци треба да го завршат модул, па малку сме неиспомеш таму околу полагањето за да завршат побрзо. Инако сум во единица за брзо распоредување, меѓутоа би кажал дека поднесов еднаш барање, значи да бидам малку барем ослободен од работни обврски, а следува тоа на секој спортист и било каде во светот. Кога сте амбасадор на собствената земја? Јас представувам држава, значи не идам за мој личен интерес таму. Првиот интерес е тоа што ја представуваш државата. Меѓутоа кога видоа некои од старешините дека зашто бараш се спремам за светско првенство автоматски он треба да има разбирање за мене, а не да ме буди у 3 саат саба или да идем да гасим пожари. Сепак телото треба да ни одмори, треба да бидеме спремни, свежи, пошто не е едноставно. Значи внесот на храна, па не внесуваш доволно, а треба да потрошиш повеќе од тоа, па се губи квалитет на мускулатурата. Меѓутоа, ајде, ќе кажам, нека има душмани, секогаш имало и ќе има, меѓутоа да не се они, па нема ни ние да имаме успех. Да. Се надам дека ова како победа за прво пред се за Македонија и за тебе и за твојот татко, за твоето семејство, ќе биде, ајде, ќе кажам, еден позитивен шамер за нека се најдат луѓето. Да. Ама се надам дека ќе оставиме простор да бидеме горделиви на овие историски успеси кои што ги имаш сега и ти како ветеран во ова светско првенство. Нема да заборават луѓето кога беше актуелно во почетоците на новиот век, нели првпат ако не се лажам тогаш се беше нели и 2004-та прогласено дека ќе се случува некако нели ќе се прогласи прв мистер на Македонија и избор да се случува во тој период и знам дека будно ги следевме. Нели до тогаш постоја избор на Мис Убавина, мисици и беше меѓу првиот актуелен тогаш и мистер на Македонија, ако не лажам и во Европа, така и стоеше некаде како податок. На светско првенство во 2006-та кога бев во Кина, тогаш таму бираат и мистер на Европа. И таму јас да добив и таа титула, меѓутоа првиот избор на мистер беше кај нас 2004 година во организација нели на Мики Црнокрак. И од тогаш некако се започна моите ангажмани околу манекенството и баш беше водителка и Живкица тој временски период. И кога го кажа моето име баш се расплакав и тогаш. Кога требаше да придам таму да ми ја додели титулата и не и беше верно дека некој ќе заплаче. Али ете, едноставно, тоа е внатре што ни доаѓа и мислам дека е убаво секој човек да се покаже емоции. И треба да се одбележи, мислам, баш со Мики разговаравме 20 години од првиот избор на мистер. Да, па, може ќе бидеме гости во некоја телевизија, не знам како планира, ќе се договориме дополнително. Ама ти носат, ти будат овие моменти убави емоции, така? Па да. Ке кажам дека ете, животот поминува стварно многу брзо, остануваат спомените, што ете ги памтиме, годините си поминуваат.
и сакал да кажам да ете да остане таа позитивна енергија во нас, да ја споделуваме со луѓето, да не бидеме злобни. Меѓутоа секогаш во светот постојат и такви луѓе, меѓутоа ете едноставно ние ќе се ги бираме тие луѓе нас што ни одговара да шириме таа позитивна енергија. Само за кратко би кажал, кога бевме сега во самата сезона, баш со Катерина Попева и она освои две трети места. Помислитме со цеста да направиме комбинација, ма рекот мајде нека биде Драган Стојчевски, бидејќи некако ни е препрезент на месецот на машко здравје, затоа и во следна прилика и Катерина ќе имаме. Да, се запознаме тамо со едни од Финска, баш дечките беа млади, викам вие двајца, викам сигурно колку мене, викам имате години. И така им беше се изненадија затоа што некако многу позитивна енергија им внесов на нив и беа многу изненадени, беа многу задоволни и после мојот успех што нели за четвртото место баш ме честита, а се запознав и со бразилецот. Он изрази желба, вика да сакам вика да се сликам со тебе, вика благодарам што делеше вика сцената со нас. И така некако тие спортисти луѓе се доста со позитивна енергија и се стекнува и спортот е што многу зближува, би рекол. И никош не знаеш во животот може и некош и во Франција може и во Бразил ќе отидам па имам пријател таму што ќе те пречека за мене тоа е поголемо богатство него било што. Okay. Супер. Драган, ти благодариме многу за излагањето на твојата убава приказна што некако на овој начин ја круниса 2024 година и посакувам и понатаму да бидеш пример за многу мажи во нашата земја за тоа како треба и да изгледаат и да се грижат без разлика колку години имаат. Да, ви благодарам на вас. Се надам ќе се видиме во следна прилика со поголем успех. Одлично. Поздрав до тебе и семејството. Тука правиме куса пауза, малку култура во утринска Антелма, и оброк, и да си кажеме, ќе биде убаво спокојно ново издание и овој понеделник бидете со нас.